Сите проблеми ги решивме, па позитивно било што сега корупцијата ни станала единствен проблем. По се изгледа министерот за надворешни работи Бујар Османи има розеви очила и не ги гледа реалните проблеми кои ги има обичниот човек во државава. Пораката од американската амбасадорка Анџела Агелер дека Македонија има сериозен проблем со корупцијата, кој не кочи на патот кон ЕУ, за Османи било позитивен случај, бидејќи според него сме ги решиле сите други проблеми. Државата ги реши своите егзистенцијални прашања, ако можам да кажам. Апсолутно не негирам дека Република Северна Македонија има сериозен проблем со корупцијата на сите нивоа. Не само на политичко ниво, на сите можни, во сите можни општествени сектори, каде што граѓаните бараат услуги од државата на било кое ниво. Но сакам да кажам дека овој фокус што го ставаме сега заеднички со нашите партнери, со САД и Европската Унија, е и резултат на тоа што големите прашања ги надминавме. Премиерот Димитар Ковачевски ни кажа дека корупцијата била проблем, ама владата не била виновник. Обичните граѓани требало да пријавуваат, иако резултати нема, од Илинденско обезбедиле се за решавање на овој проблем. Во однос на заложбите на владата, јас апсолутно ги поттикнувам сите кои што се соочиле со одредени криминални, коруптивни пракси, веднаш да ги пријават кај сите надлежни институции кои што се задолжени за тоа и да одлучуваат судските и обвинителските органи нормално согласно со закон во рамки на своите надлежности. Амбасадорката на САД Анџела Агелер ни порача дека намалувањето на корупцијата во било која форма е важно, оти во спротивно ја оневозможува оваа земја да напредува во економска, социјална, образовна и структурна смисла. Корупцијата како еден од главните проблеми се наведува и во сите извештаи кои државава ги добива од Европската Унија.